употребата на алкохол, наркотици и цигари, можеби родителите најмногу ги плаши и вознемирува, па тие применуваат казни, заплашувања, закани, што доведува до одложување на нивната намера или пак зголемување на нивната љубопитност. Би било добро отворено да се разговара за вашето лично искуство, доколку секако постои, да му се покаже дека и вие сте биле во иста или слична ситуација. Воздржете се од критики и покажете му дека секога сте тука да го поддржите кога е во непријатна ситуација, дека цените неговата искреност и дека го сакате. Многу е важно преку отворен разговор да се нагласат последиците од употреба на алкохол, наркотици и цигари и доколку е потребно и да се побара и стручна помош.